Телевизија Стар за срамот на Наджински ги информираше сите. Во писмо кое денес го адресиравме до сите странски амбасади, домашни и меѓународни институции и новинарски здруженија, стои. Почитувани, нивото на граѓанска и демократска комуникација во нашата држава многу често се уште е примитивно. За жал, ова се однесува и на високи локални функционери, како на пример градоначалникот на Берово, Драги Наджински, кој нашата новинарка Даниела Такева денојве на Фейсбук ја нарече новинарска проститутка. Ние сме разочарани и секако длабоко навредени од овој однос и од овие причини ве известуваме и вас да нотирате уште еден случај на примитивизам во нашата држава и обшество, каде веќе 25 години прогресивните сили водат борба за поинакви нивоа и стандарди. Знаеме дека за секој човек кажуваат изречените од него зборови, но потојно се надеваме дека со јавната реакција за случајот кај него нешто малку ќе се промени и нема во да дозволи да биде наш национален срам. Посебно писмо испративме до партискиот шеф на Беровскиот градоначалник Никола Груевски. Почитувам председателе на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Вие и вашата партија од завчера трпите уште еден голем срам. Имено тежок шамар на вашиот авторитет смудри го началникот на Берово Драги Наджински. Откако преку Facebook примитивно нашата дописничка од Берово Даниела Такјава ја нарече новинарска проститутка. Бидејќи за себе тој си кажа се и направи полно самопризнание за својот воспитно интелектуален идентитет, ние ви известуваме и се надеваме дека тоа ќе го имате во предвид, во контекст на најавеното кадровско проветрување во ВМРО ДПМНЕ. Кој знае, може би една од причините за поразот на последните избори во Берово е токму и градоначалникот Наджински. Телевизија Стари понатаму останува цврсто на ставот жестоко да реагира на било каков обид за навреда и дискредитација на секој наш вработен, независно од кого доаѓаат обидите. Како што веќе најавивме, како телевизија ги прекинуваме сите релации со институцијата градоначалник на Берово, додека неизин вршител е Наджински, а сите останати работи ќе ги решаваме на суд.